постои точка од видокругот од која не се забележува крај брежната населба Трпејца, може да се посматра од Охрид, од височините на Галичица, од асфалтниот пат, ама и водениот Охрид Свети Наум, со палаграйдерски лет или може би со хеликоптерски прелет. Од каде и да се посматра, впечатокот е единствен, се чини дека Трпејца лежи на најубавиот дел од Охридското езеро. Дека областа од Пештани до Свети Наум, наречена Десареја, од давнина била привлечна за посета, укажува легендата, низ која прераскажувачите зборуваат за царски посети, кога царот го послужувала исклучиво младата Трпена, ќерка на домаќинот кој дошол од блиските села и изградил трло и дом за живење. Царот најчесто бил послужуван на отворена трпеза, која за таа прилика секогаш изгледала свечено. Се предпоставува дека мешањето на сличните зборови, трпена и трпеза, го кумуваат името на ново настанатата населба Трпејца. Бавејќи се претежно со сточарство и земјоделие, за тоа време доволно доходовна дејност, заедницата се ширела и по број на жители и по број на семејства. Зајакнува и организираниот живот, најнапред со договорно работно задолжување на овчарите и говедарите, со договорна испомош за аргатлук кај семејства со помал број на работно способни луѓе, па дури и договорно ноќно стражарење во населбата со намера да се заштитат сточните глави и евентуално собраната летина од непожелни гости кои понекогаш знаеле да го изразат арамискиот занает. Близкоста низ животот од заедницата наметнува потреба од сомнеш кој кај дојдените од една, ама и таги разочарување доколку некој замине од друга страна. Се чини дека традиционалната задршка, народниот прак, како особина на трпејчани, се чувствува и денес. Се чувствува и традиционалната духовност на која трпејчани се гордеат. Традиција се чувствува и во мајсторството, во ловот и риболовот, во архитектурата на изградба на своите домови, во зачувување на добиток се до денес, кој своевремено им значило обстанок во зачувување на видови садници и градинарски култури. Ова слика за населбата Трпејца патник-наберник ќе ја види од било која точка на посматрање, од планинските височини, од вода или воздух. Ние сепак одлучивме да влеземе во селото. Прекрасниот духовен храм посветен на Свети Никола веднаш паѓа во очите на поминувачот. Изграден во травертин ѕидарска технологија, со продолжени чардаци подкрепени со подпорни ѕидови, со продолжени и складни скалила за влез во црквата и проширен црковен простор надвор од храмот, зборува за градба од поново време, каде е забележителен невиден труд и вложени средства за неговото возобновување. Многовековната духовна традиција на трпејчани не само што го оправдува потегот за возобновување, по прилика за денешните потреби на верниците, туку укажува и на фактот дека новото здание почива на стари темели од некогашната црква, Свети Никола. И покрај максималната експедитивност на градителите во престорувањето од стара во нова градба, ние имаме белешка за изгледот на старата црква. Од друга страна пак, експедитивноста во градењето најде на отпор од Завод и Музеј Охрид, со забелешка дека не се успеало да се причуваат записи од иконографијата на црквата кои потекнуваат од 17. век, односно дека во себе чувале историја подолга од 300 години. За возврат на тоа, духовниот татко на Охридската епархија само констатира дека не знаел за постоењето на фрески со толкава старост и издал благослов за градба.
Во интерес на вистината, кога би можел да зборува ридот трпејчки преку кој е положена населбата, ве убедувам дека ќе ве упати на духовни вредности постари и од 3000 години. Та нели се сложивме во едно, трпејчани поседуваат многу вековна духовна традиција која никогаш не може да се избрише. Како и да е, трпејчани го прилагодија храмот за употреба во услови на денешно движење на верниците. Најнапред, има доволно место да ги прими сите верници во црквата, непречено да се обавуваат сите верски обреди и почести, да ги привлече на зачестена посета не само во храмот, туку и во придружните црковни објекти, ама да им важи и како величествен видик према селото, односно да го запрат с дивот на патникот намерник од убивината што е пред неговите очи. Трпејчани се горди со возобновувањето на Свети Никола, особено после 2010 година, кога храмот беше осветен и повторно вратен во функција на чествување на духовноста. Остануваат уште работи околу средувањето на црковниот круг, кој исто така мора да биде подреден према потребите, со оглед на фактот дека кругот на црквата представува вечното почивалиште на секој кој што ќе се роди во Трпејца. За устварување на таа цел, малку им пречи столбото од старата трафостаница, лоцирана безмалку насред црковниот двор. Но тие се убедени дека наскоро, со помош на Евана, столбот, подигнат пред 50 години, најпосле ќе биде дислоциран на попристојно место, со што ќе се овозможи понатамошно креирање и разубавување на црковниот простор. Ама имам еден проблем тука, со Евана. Не ни е тарга трафостаницата. Ние се овративне до него со писмо, тие писмото ни го вратија. Барет да најделе плац и трошкоите да се ни снесели ние црковниот одбор. Ние не можеме за тоа могучност. А кој му дозволил на неми да гради, ние не знаеме и ние. Тоа е веќе 45-6 години струјата во Трпејца дојдена. Тука не знаеме ние со тоа црква. Тука имаме голем проблем со Евана. Ево уште неколку моменти од осветувањето на црквата Свети Никола. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Господ крепкиот и силниот, Господ силен во војна. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Господ крепкиот и силниот, Господ силен во војна. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Господ крепкиот и силниот, Господ силен во војна. Господ на силите, тој е царот на славата. Македонска православна црква, Деверско-Кичевска православна епархија, број 457, 19. септември 2010 година, Охрид, повелба, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ние, Тимотеј, митрополит Деверско-Кичевски, денес на 19.6. по стариот стил септември 2010 година, на празникот спомен на чудото на Свети Архангел Михаил Лохона и Свети Маченик Ромил, извршивме осветување на црквата посветена на Свети Никола во село Трпејца, Охридско. Чинот на осветувањето се извршува во годината кога поглавар на Македонската православна црква е негово блаженство архиепископот Охридски Македонски господин Стефан, председател на Република Македонија е господин Ѓорѓе Иванов, градоначалник на општина Охрид Александар Петрески, а парокиски свештеник е Атанас Казанџиски. Црквата започна да се гради на 25.6.2005 година, а се возобнови на стари темели по иницијатива и доброволни прилози на црковниот одбор во состав Наумче Митрески, Покоен, Наумче Ташковски, Крсте Стојановски, Пере Ангеловски, како и верниците од село Трпејца и по широката околија. Градбата на црквата е дело на Драган Танески од Охрид, иконостасот кој изработи Никола Костовски од Охрид, а иконите на иконостасот и фреско живописот се дело на Драган Ристески од Охрид. Митрополит Деверско-Кичевски Тимотеј своерачно.
Neka je čestito i od Boga blagosloveno. Amen. Mnoga je leta, mnoga je leta. Се чини дека во предмалку виденото, како да се подзагубивме низ поимите старо-ново. Многу добро. Тоа ќе значи дека трпејчани поседуваат прастари духовни обележја, ама градат и нови. Го посматраме многу вековниот храм Свети Заум, лоциран на самиот брег од езерото. Стрмнината која го обкружува од источната страна го прави достапен само од вода, што за познатите чамџи од трпејца воопшто не е проблем за приот. Викаат, постои патека низ стрмнината која со внимателно движење би ве довело до црквата, но најчесто се избегнува резиното користење од безбедносни причини. Ние се одлучивме за водениот пат. Како поинаку ќе се восхитувавме на прекрасната гледка од спојот на водата и вертикалните карпи кои се зачестени по должината на трпејчкиот брег од езерото, безмалку не доприна човекова рака, најповеќе поради длабочината на водата и неможноста за приот од копно. За верување е дека токму тие причини, малите и поголеми природни карпести окна биле користени од духовни испосници, откаде во непосредна близина произлегуваат повеќе пештерни цркви. Денот на посета на Свети Заум се вклопи со денот на светецот, што беше причина во храмот да затекнеме голем број на верници и посетители. Последните неколку децении трпејчани организирано го чествуваат. Не само што водат сметка за превоз на посетителите по водениот пат, туку кумот за таа година должен е да подготви црквен ручек за сите присутни. За време на слушањето на свечената литургија, која по правило ја води свештено лице, пријатно ќе ви изненади видикот на архитектонската изведба на храмот, каде столбовите во внатрешноста се поставени во линија на крст. Остатоците од некогашните конаци исто така се забележителни заедно со дворскиот бунар, кој никогаш не пресушува со оглед на близината до брегот, до езерото. Спасе Трповски не врати низ историјата, зборувајќи за постанокот на храмот и неговото име. Оваа црква се вика Света Богородица Заумска, кој за жалот по големи причини кои луѓето не се многу заинтересирани, а постои тука на самиот брег на Охридското езеро и е на убаво место и има свој ден кој се слави, тоа е 4. јули, денот на Света Богородица Заумска. Па црковниот одбор пред 10 години одржа еден состанок и меѓу самите селани да се организират секоја година да има кумство да се има и да се заживее самото место и да дојди што поблиску до народот да се упознае, да може да го посети, да го види, да види која е природата, убавината на секој еден посебно граѓан без разлика дали е Охрид или било од каде. Црквата ви е изградена 1361 година,
то ти испаѓа негде 14 век. Поставена е во историја, така што сум читал во книга, поставена е на 4 стуба, изградена во вид на крст. Едина имате фреска да видите Света Ана, кај што дој Богородица, на награда, а црквата е посветена исклучиво на Света Богородица. Од нивното раѓање, доење, па на трите години носење во манастир и све до нивното воскресење. Меѓувреме имавме и забелешка од верниците, жители на Трпејце, кои се однесуваа на зачестената посета на разголени туристи во кругот на црквата, што е спротивно на духовните правила. Со оглед на постојаното присуство во кругот на црквата на лице од црковниот одбор, трпејчани веруваат дека наскоро ќе исчезне дивата посета на капачи за време на летната сезона и дека ќе успеат да ја вратат духовната вредност на ова свето место. Во Заум ние понапред одиле старите. Едно време се прекина таа традиција таму што се одеше во Заум. Сега поново ние, ево, пред 12-14 години, ги имаме отворено. Таму се реди кум, секоја година еден. Кој кумот даваат ручек, пијачка, нешто ние од црквата минимално му поможиме. Имат поп, идат, пејанина се држи. Во Заум, што да ви кажам друго, малку имаме проблем со туристиве таму, со овие шатори што ги поставуваат. Да проследиме уште неколку моменти од посетата на верниците на црквата Свети Заум. Живот наш насрочен дајни во денес и простини ги долговите наши, како и ништим, поштаја наши дојници, и ни воведува и ни воискрешени, и ни избавни од лукавиот. Зашто Твое царството и силот и славата на Отца и Син и Светиот Дух, сеги и секогаш и во вечни векови. Амин. Спаси Господи Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Победи на сите превоства и христијани наши на противници и верувај, пазејќи го со крстото и Твоето жителство. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, Христе Боже, кој доброволно си се избегал на крстот, подари ги Твоите добри на Твојот друг народ. Со својата сила зарадува го Твојот народ, кој си именува со Твоето име. Давајќи му победа на противниците, да ги има Твоето оружие на мирот, како непобедлива победа. И се секогаш и вечни векови. Амин. На преподобнија свети преподобен Наумов Кричко Цур, свети маченик Јулијан, чий ден го празнуваме преми го многу милостив Боже наш, во над небесниот Твој жртвеник. Святи мученици, че добре страдаше со ваше, и вечеше ся, молите ся, ко Господу, помилувати ся, душа наша. Слава Тебе, Христе Боже, на Богу мала, Боже Вику, радование, и же проповед Троица едино слушая. Исаије реку Дева имя во Тебе, и роди Сина Емануила, Бога же и человека, Господ имя Его, Его же величаю, что Деву Божие.
Oče naš, koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da je voljata tvoja, kako na nebesu, tako i na zemljata, ljubav naš nasliče daj nego zemljac i prosti mi ga zavolite naši, kako i nije što obrštajamo naše dožnici, i ne vovedu, ne vo iskušenje, ne izbavljaju u kaviju. Slavo ti, Trinitija, to na duh, ne i prisne, pamin, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Христе Боже, благослови го единети пенети множи го овој дом и во целиот свет, зашти свети се од свето, ще ги секојаш и овечни веку. Амин. Амин. Нека за много години, нека ќе се дојдете ден. Господ здраве на сите. Амин. Трпечени се присетуваат и на постоењето на стара црква посветена на Свети Ѓорѓија. Била лоцирана над селото, на падините на Галичица, односно на преминот према источната страна од планината. Од каде и да доаѓа патник намерник, од Отешево или од Трпејца, се до Свети Ѓорѓија ќе го следат на горнини. Со тоа се добива впечаток дека црквата лежи на самиот срт од планината Галичица. Токму од тука се пружа прекрасен видик према Охридското езеро, ама и према селото Трпејца. Патниците овде често застануваат на починка да здивнат и да уживаат во гледката, особено во летниот период кога воздушните струења произведуваат пријатна свежина. Црквата Свети Ѓорѓија важи и како појдовна точка за летачите на параглайдери и змаеви, а често е посетена и од планинарски групи и здруженија. Возобновена е пред една деценија со мали габарити на објектот, како донација на бизнисмен од Охрид. Црквата Свети Спас лежи на падините од планината Галичица. Се чини дека е во предност наспроти другите со оглед на прекрасниот предел на лоцирање. Изградена е среде равниот терен со огромна површина кој всушност не може да се забележи ако се движите по патот Охрид-Трпејца. Постојат два природни патишта, преку регионалниот пат Охрид-Отешево и преку селото Пештани. Без оглед на нивната лоша состојба, врниците често ја посетуваат црквата, особено по престанувањето на важноста за движење во зимски услови. За време на денот на црквата, Спасовден, патиштата се користат во двете насоки, и од страната на Трпејца, и од страната на Пештани. Тоа значи дека ќе се сретнат врниците од двете села пред храмот Свети Спас и заедно ќе му одадат почит на светецот. Со оглед на можноста за движење на превозни средства, околу црквата веќе се поставени неколку бунгалови и викендички изградени од лесен материјал. Се разбира, тие се само можност за зачестена посета на верници, излетници, викендаши и за сите љубители на природните убавини. Равничарскиот терен е голем абсорберна вода, која се задржува на дел од површината до летните денови. Црковниот бунар важи како единствен снабдувач со вода за пиење, која поседува континуирано преку целата година. Забележителни се и зимските хранилки, односно корита, преку кои се нахрануваат дивите животни во текот на зимскиот период. За таа намена, дотур на храна и вода вршат работници од Националниот парк Галичица. Црквата Свети Спас, ние на Спасовден секоја година си имаме сега кум таму. Црквата си дава црковниот одбор сендвичи таму, пијачка, пива, сокој, и кумо нешто дават, и тој ден, зато селска слава, ние негде седиме до 11-12 сатот и си идаме село, мора, зато си имаме селска слава, дома си чакаме гости, а инако има доста посетители од Пештани, од Елшани, дури идат сега и од Охри, гледам посетители, ше посетуват. На тој ден од Собајле стануваме ние,
Откъде църквата търгуваме директно с соколи и трактор. Един трактор имаме, що пиачката я носи все от църквата. И там ме пречакуват пещанци, много има пещанци, от кои що не чакат, вома са икони, вземаме икони и църквата е въртиме около наокол с кръсти кравайне. И до църквата имаме ние са песми пейме за църковни песми, що се за той ден. На делов наш покрай езеро, на самите карпи, Свети Никола е нацъртан. На един километър и нещо от село. На сами карпи, а ние на Свети Никола, кой ще дойде зиме Свети Никола, навечер деца, млади, сите земят от църкова свещи и оде там палят до ние на време седят на иконата и си пале свещи и пари си пале. Трпечени ја посетуваат иконата на Свети Никола со намера да му одадат почест на светецот за кого веруваат дека за секој жител на селото представува животен ангел чувар. После храмот Свети Никола по се изгледа најпосетено духовно место е Светионскиот крст, кој се наоѓа на самиот брег од езерото, особено на денот на Богојавление. Старите трпајчани, како што беше 94 годишниот Симон Ташковски, раскажуваа дека првите најавувачи на господовото крштевање биле рибарите. Тие со рибарски кајчиња и уловена риба доаѓале пред крстот доволно рано, колку да имаат време за подготовка на рибата. Токму просторот околу крстот служел за целодневни духовни ритуали, сметајќи и начинот на осветување на водите од Охридското езеро. Чест бил случајот и кога новороденчињата се крстеле на тој ден. Стариот господин Новески дури и такво име добил, го викаат Јордан, по моментот на крштевање на Исус во водите на реката Јордан. Јас сум роден на 14 јануари 34 година. А на 19 јануари ме крстиле, кај што се сега фрлат крстот, кашо од секогаш се фрлал крстот, тука ме крстиле на 19 јануари на водици, од кој уште имало уште двајца други, едно женско, девојче и едно машко од Пештани. Ме крстиле тука владиката на Свети Наум, и то под името Јордан. И едниот, и другиот, и третиот. Ради што да се спомена реката Јордан кој е крстен Исус. Просторот околу Светионскиот крст е исполнет со верници секоја година на денот на Богојавление, што ќе биде тема за вториот дел од овој запис. Трпејчани не би биле прогласени за големи одржувачи на традиционалните обичаи доколку би се одлучиле за прифаќање на новите движења за оние кои наводно се во склад со потребите од модерниот начин на живење. Преселувајќи ги обичаите од колено на колено, тие денес важат како единствени во начинот на организирање на величарските празници, односно за денот Богојавление.
Најпрви смената на кумовите од трите крста ќе се случи на Великден. Малиот крст се става во Великденско јајце и од многуте со излекување на сите учесници за кумство, крстот ќе го добие само еден. Од тој момент па натаму, новиот кум ќе има доволно време за квалитетно организирање на водичарските празници, водечи сметка и за беспрекорното обавување на светиот чин, осветување на водите од езерото, односно, така нареченото, фрлање на крстот. Денот на Христовото Воскресение, Великден, постанува посебен со оглед на радоста која ја носат новите кумови. Тие со преземање на духовниот бајрак од дотогашните кумови, а ги има три, ќе излезат на трпејчкото сред село, ќе ги почестат присутните со великденски јајце и колачи, ќе запеат, ама и ќе заиграат. Секој крст со своје коло и со своја песна. Ево уште неколку моменти од великденските празнувања. Наместо рибарите денес на денот Богојавление до Светијанскиот крст први пристигнуваат кумовите, ама рано, како и пред малку спомнатите, пред изграјсонце. Со себе ќе понесат топла ракија, задолжително во традиционален чајник, кој ќе дозволи да е во близина на жарото догнот кој што туку е запален. Да не се олади. Пристигнуваат верниците или безмалку сите жители од селото. Тука се и младите момчиња кои за кратко време ќе треба се фрлат во водата по потрага на Светиот крст. Во меѓувреме обезбедена е награда за најсречниот фаќач. Послугата за пијалок и за мезе е во максимална функција. Се чека свештеното лице, кој од кога ќе ги свети светата вода и светиот леп, пристапува кон чинот крштевање на светиот Бог, а со тоа и осветување на водите од езерото. Со фрлање на крстот во водата се верува дека секоја капка од големата вода е света, а со тоа крајно беричетна, па дури и лековита. Ловците на крстот поаѓаат од моментот кога тој ќе допре водената површина. Иако е потребна вештина, пливачка пред се, храброст и издржливост, крстот може да го има само еден, но ништо помалку нема да се радуваат и другите учесници. По завршувањето на чинот на осветување, верниците се враќаат дома каде ги чека богата трпеза. Секое семејство кое поседува водичарски кум, ширум ја отвора собствената врата за секој добронамерен гостин. Во меѓувреме ќе се случи и размена на посети помеѓу представници на другите кумства. Еден момент од денот, повторно заемнички ќе ги развиорат светионските барјаци на сред селото, после кое се става крај на празнувањето.
samo na mene si gira. Thank you.
Забележително е дека во овој запис има најмалку статистички податоци за селото Трпејца. Нека е тоа работа за статистичарите. Всушност, целта на записот е да го представи животот, духовен и традиционален пред се на жителите, и тоа од времето на постоење, преку денешницата со можност за поглед према иднината. Поинаку кажано, зошто да бараме констатација за број на семејства и домови, кога пред неполна деценија тогашната власт ги прореди со рушење на наводно дивите објекти? Тешко тоа да се заборе. Тоа се руши само во Трпејца, во други места не се руши. Само Трпејца го плати за... Цела Македонија Трпејца го плати. И ден денес рушевините седат. Зошто да прашаме за број на жители кога истите, колку и да се, ретко важат како постојани со оглед на нивната раштрканост по македонските градови и секогаш расположени за бесконечно враќање. Малку е важно колка е бројот на овци и крупни грла во споредба со старата вистина, дека кравата буша била таа кога во услови на сиромаштија успевала да ги прехрани трпејчките семејства. А не барала многу, таа еден ден само излегува на пасење и од кога ќе се напасе, се враќа дома со максимален подарок за домачинката – високо квалитетно млеко. Не би било коректно да им се бројат и туристичките ноќевања, иако во последните години зачестија. Ги одбиваме понудите на гостите после рушењето на нашите објекти, ни раскажуваше домачинот Наум Четашковски. Немавме каде да ги сместиме. Не ни веруваа, мислеа дека намерно го спречуваме нивното доаѓање. Вистината ја дознаваат во последниве години, ама откога си обезбедија други локации за летување и одмор, заклучи Ташковски. Меѓутоа, во Трпејца не е се така црно. Навистина, рушевините стојат како споменик на едно време, ама затоа пак населувата добива урбан изглед по прашење на нискоградбите. Јалиците најчесто со безброј скалила во добар дел се бекатонирани. Асфалтиран е просторот од сред селото, адаптирани се објектите кои ја преживеа намерата за рушење. Повторно се створени услови за пријатен престој на туристи во населбата. Но треба уште да се работи на инфраструктурата во Трпејца. Како да се проблем од падните води? Скромноста на жителите, како да не дозволува забрзано темпо на развој? Всушност, кој би знаел, тие малко одаваат животни тајни, како што е она. Трпејчани не се познати рибари, а секој дом поседува риба. Нашиот впечаток е исполнет со максимален оптимизам дека наскоро Трпејца ќе постане најпримамлива туристичка дестинација долж брегото до Хриското езеро. Тоа и ќе им го посакаме. Да сте ни здрави и живи, Трпејчани.